Американската компанија Pfizer и нејзиниот германски партнер BioNTech објавија дека нивната експериментална вакцина обезбедува силна заштита од COVID-19. Ветувачка вест, но тоа е само еден чекор во долг процес. 5 работи се важни да се знаат за вакцината. Прво, научниците велат дека резултатите изгледаат многу добро, и тоа не само научниците кои работат за Pfizer и BioNTech. Well, my initial reaction, of course, was light at the end of the tunnel. I think this could possibly be the one game changer that we've all been waiting for. So really positive news. Компаниите вршат проби со над 40.000 волонтери, од кои половина добија плацебо. Споредувајќи колку лица во секоја група добиле COVID-19 во текот на неколку месеци, истражувачите проценуваат дека вакцината е ефикасна 90%. Тоа е поефикасно од некои вакцини кои веќе се лиценцирани за употреба против други болести. Истражувачите велат дека досега немало сериозни проблеми со безбедноста. Втора важна работа што треба да се знае за ова вакцина е дека се уште не се добиени сите податоци. Пробите во третата фаза се уште се во тек. Бројот на испитаници се уште релативно мал за студија за вакцина и потребни се повеќе истражувања. It's still early days with the vaccine. We don't know really how well this vaccine works in older people. We'll have to see if there are enough data to tell us that. Pregnant women haven't been studies. Studies in children are just beginning. Важно е дека пробата трае само неколку месеци. We need to know how long the protection will last, and at the moment we're looking at data from 28 days of the follow-up after the volunteers had received their first 2 injections. Студијата ќе продолжи да ја следи безбедноста и ефикасноста на вакцината во наредните месеци. Трета работа што треба да се знае за вакцината е дека масовна вакцинација е се уште далеку. Pfizer планира да поднесе барање за брза авторизација во Соединетите држави потоцна месецов. Одобрувањето од Американската агенција за храна и лекови може да дојде неколку недели подоцна, но ќе биде потребно време за производството да ја задоволи масовната побарувачка. We are already started manufacturing some time back, and as I said, we believe we should be able to have up to 50 million this year, 1.3 billion next year. Секој поединец би добил по 2 дози, затоа во најдобар случај 25 милиони луѓе ќе се вакцинираат годинава. Исто така ќе има потешкоти и со испораката, особено кога вакцината ќе се испраќа преку океански. This vaccine also has the added complication that its storage requires very cold temperatures, so much lower temperatures than a normal domestic fridge or freezer. So, for many parts of the world, that creates real logistical difficulties that have plagued vaccine programs for many of the existing, regular vaccines. Четврта важна работа што треба да се знае за ова вакцина е дека ќе има приоритет во пристапот до неа. Pfizer има договори за набавка со неколку земји, а и други веројатно ќе следат. Здравствените власти на тие земји ќе направат тежок избор за тоа како да ја дистрибуираат вакцината. First priority, all of the expert committees that have looked at this have said they ought to go to healthcare workers who are taking care of patients. That also will help us because healthcare workers are easier to follow for safety issues. So as we continue to observe individuals who are getting this vaccine, healthcare workers are very compliant with their safety requirements and their requirements to report in if they have any aches or pains or they develop any other illnesses. Други експерти велат дека луѓето со висок ризик од компликации од COVID-19 исто така треба да добијат приоритетен пристап. Тоа вклучува повозрасни лица и пациенти со нарушен имунолошки систем. Пета работа што треба да се знае е дека успехот на една вакцина е добар знак за другите. Научниците велат дека резултатите од Pfizer докажуваат дека е можно вакцината да генерира силен имунолошки одговор против COVID-19. Исто така тоа е доказ за концептот за нов вид вакцина што користи РНК дел од генетскиот код на вирусот. This is an entirely new way of generating a vaccine. People have been trying this sort of thing for many years without any success. And it's where you take a little piece of genetic material called a messenger RNA
and lots of copies of them and inject them into people. So not virus itself, but little bits of the virus. And your immune system will recognize that as being non-self and generate an immune response to it. Друга компанија, Модерна, има своја РНК вакцина во повисока фаза на испитување. По објавата на Pfizer, Руското министерство за здравство тврди дека вакцината Спутник В, развиена во таа земја, е исто така ефикасна на 90%. Со оглед на тоа што земјите ширум светот бараат пристап до идните вакцини, веројатно ќе има многу производители кои ќе работат паралелно за да ја задоволат глобалната побарувачка.